Мојот извештај во рамките на оваа публикација е наречен највалканата медиумска кампања досега. Тоа што го констатираме, гледајќи како медиумите известуваа за изборите, можеме да речеме дека начинот на кој што се одвиваше предизборната кампања во медиумите е тажен и брутален израз на реалноста во која што се наоѓа македонското општество, вклучувајќи го и начинот на кој што тоа се обидуваше да реши политичката и општествената криза низ овој изборен процес, кој многумина го оценија за историски. Во речиси ненормални услови кои што се создаваа со години, медиумскиот амбиент беше поле на битка помеѓу заложбите на демократскиот и прогресивниот дел на општеството и јавноста за минимум услови, за одржување на кредибилни избори. И постојаното обструирање и нарушување од страна на власта и медиумите блиски до неа, рамката за таа битка да се одвива во релативно порамноправни позиции беше овозможена преку измените кои што дојдоа со Пржинскиот договор, во кој имаше некои одредби кои што овозможија медиумскиот амбиент да стане малку по-поволен. Но за жал, по сето она што го видовме во ова поларизирано, поделено општество, по етнички, верски, политички и многу други основи, медиумите се далеко од тоа да бидат на нивото на задачата кои што се поставува пред нив како чувари на демократијата и на јавниот интерес. Имаме многу работи што да кажеме, јас нема да должам, ќе ги забележам клучните аномалии и клучните препораки што излегуваат од ЦИВИЛ Центарот за слобода. На овие избори се забележуваше дека наместо информација за изборната понуда, анализа на понуденото и соочување на аргументите, повторно добивме медиумска кампања доминирана од обиди за оцрнување на политичкиот противник, дефокусирање од вистинските теми и дебатирање за лажни теми. Наместо дебата, имаше многу повеќе простор за еднонасочна пропаганда, платена или неплатена. Тоа е терен на кој што одамна во Македонија доминира власта, партиите кои што владеа досега со Република Македонија, и тој терен или тој начин на разбирање на медиумите како prepaid платформи каде што ако платиш ке клатиш, ја доведе Македонија до тоа да биде карактеризирана како неслободна земја од многу угледни и релевантни меѓународни институции и домашни секако. Така беше и сега според она што го видовме. По рекламните секунди, по начинот на известување, по тоа кој и колку беше присутен во медиумите. Отсуството на дебата, селективно и површно информирање, генерирањето на теми за дискусија во јавноста преку оркестрирани медиумски агенди и подпалувачкиот говор и говорот на омраза беа главните аномалии, особено во последните 10 дена на кампањата и начинот на кој што медиумите известуваа за тие 10 дена. Ке предам на препораките под поглавјата или под насловите се отсутство на дебата, АВМО и привремената адхок комисија, лек што ја констатираше, но не ја одложуваше, или ја констатираше и ја одложуваше, но не ја лекуваше болеста. Јавниот сервис со специјален уредник на информативната програма недоволно подобро, притисоци, напади и ограничување на медиумите и нивната слобода од секој вид и на секој чекор. И на крајот доаѓаме до случајот на ТВ Сител и цената на двојазичноста, за кој што и самата Агенција за медиуми изврши посебен надзор и констатираше дека се работи за прекршување на медиумската легислатива во делот во одредбата за говор на омраза, но знаеме дека со измените што ги направи оваа власт во медиумската легислатива нема санкција за говор за омраза. АВМУ упати дописи до Антидискриминацијската комисија и до Основното јавно обвинителство за покренување на постапки по кривичниот законник и по антидискриминацијската легислатива, но овие две институции месец дена молчат. И тоа го констатираме. Констатираме дека најмногу крв, пропаганда, лаги, клевети, мразење имаше на интернет секако. И на крајот препораките. Прво и најважно, без да се подобри политичката состојба не може да се очекува подобра медиумска состојба. медиумите се огледало на општеството. Моментално, голем дел од нив се узурпирани од партиите на власт, функционираат без судство кое што ќе санкционира говор на омраза, јавни повици на линч, насилство и убиста и без доследно спроведување на законодавството за клевета и навреда. Се додека е така, нема да имаме слободни, ниту пак одговорни медиуми. Без овозможување на фер пазарни услови за медиумите и фер услови за работа на новинарите не се возможни слободни медиуми. Без почитување на стандардите на новинарската професија, кодексот на етика, нема слободни медиуми. Доколку новинарите самите не си ги решат работите, секогаш ќе има некој друг кој што ќе сака да им ги реши проблемите. Дали ќе биде добронамерен или недобронамерен, нема да зависи многу од новинарите. Саморегулацијата треба да се прегрне и негува, а не да се саботира и банализира. Без вистински независен сервис, јавен сервис, кој ќе биде пример светилник за другите медиуми за стандард и квалитет, нема слобода на медиумите. Доколку не се извршат драстични промени во делот на регулативата, саморегулативата и финансирањето на медиумскиот сектор, оваа состојба ќе продолжи. Треба да се ослободи јавниот сервис, треба да се департизира Агенцијата за медиуми и треба да функционираат правните механизми.